Дали резултатите од пописот ќе донесат нова систематизација во правосудниот систем во Македонија? Според европскиот стандард на 100.000 жители во просек треба да има дваесетина судии, со што во македонското правосудство ќе бидат доволни помалку од 400. Актуелната систематизација во судовите вели дека треба да има вработено дури 600 судии, што е 200 повеќе од европските практики и бројките од пописот. Во моментов пак вработени се дури над 470, а до септември ќе има минус од 130 судии. 34 судови во Македонија минатата година имале за решавање над половина милион предмети, а своја завршница не добиле една петтина или скоро 100.000 случаи. Оправдувањето на Судскиот совет беше дека сепак малиот број на судии придонело за ваквата состојба. Последниот извештај за 2021 година, кој што ќе го презентирам следниве денови, покажува дека од 34 суда, 15 се ажурни. Факт е дека приливот на предмети во судовите е зголемен. Од друга страна, факт е дека секој суд се соочува со недостаток на судии. Во Македонија има вкупно 34 судови, а според европските стандарди, во градовите под 20.000 жители не треба да има судови, а такви во Македонија се 10 општини. И обвинителството постојано вели дека кубури со кадар, каде пак со сегашната систематизација до крајот на годинава ќе има минус од 48 обвинителски столчиња.